Състойбата не е алармантна, състойбата е катастрофална. Мораме најпрво да го почитуваме просторот, за да можеме да го користиме, а не да го искористуваме. Мора нешто да се направи како што треба или Македонија ќе го загуби статусот УНЕСКО. Охридското езеро е символ на земјава. Неговите бистри води, чија што пробидност достигнува и до 22 метра, ретко кога оставаат рамнодушен. И додека повеќето луѓе уживаат во оваа безвременска убавина, други гледаат шанса за профит и за исклучително добра заработка. Безумието придонесе УНЕСКО да препорача Охридскиот регион да биде ставен на листата на светско загрозено наследство. Сончевиот ден и мирната вода. И ова утро го мамат охриѓанецот Јован Секуловски да се нурне во подводниот свет на Охридско езеро. Тоа го прави повеќе од 17 години. Вели дека ужива во извонредната разновидност под водата, во едно од најстарите езера во светот. Тој како да се сплотил со езерскиот живот. Алгите го разеленија дното, рибите јуреа во водата, змиите пливаа над површината, па се нурнуваа. Нивно засолниште се густите трски. Таму птиците се нишаа на слабото ветре, други го надлетуваа езерото барајќи храна, а пеперутките и вилинските кончиња ги сушеа крилцата на утринското сонце. Богатиот биодиверзитет на езерото привлекува и бројни нуркачи од странство, кои се подготвуваа да нурнат во сладката вода. Сепак, Јован вели дека езерската хармонија се наоѓа во голема опасност. Можат да се видат секакви видови на цврсто отпад, како канделабри, отпадни кеси, цели вреки со ѓубре, можат да се видат метални конструкции во вода, шпорети и така натаму. Имавме акција каде што ги вадевме заостанатите рибарски мрежи. Вкупната должина на тие заостанати мрежи беше околу 15 до 16 километри. Што тоа е доволно езерото од една точка до друга точка во хоризонтала да се помини. Тоа се застрашувачки бројки. Се предпоставува дека во Охридскиот басен постоело вода уште пред 10 милиони години, но езерото во оваа форма започнало да се формира пред околу 2 милиона години. Тоа е долго околу 30 километри, широко речиси 15 километри и се протега на околу 360 квадратни километри. Но оваа релативно мала површина живеат околу 1200 видови животни и растенија, од кои над 200 се ендемични. Затоа, Охридско е веројатно најразновидното езеро во светот и представува екосистем од глобално значење, кој овозможува преживување на реликтни видови. Составен дел од Охридско езеро е и Студенчишкото блато. Блатото има голема вредност за езерото, зашто е негов природен филтер и ја одржува чистотата на водата. Тоа е мрестилиште и засолниште за риби. Овде обстојуваат ендемични растенија и живеат различни видови птици. Блатото пред 50 години било многу поголемо, но со урбанизацијата и ширењето на Охрид драстично се намалило. Некогаш се простирало на двете страни од Студенчишка река, која денес е прекопана во Студенчишки канал. Блатото е разделено од езерото со патека за рекреација, а брегот е урбанизиран. Токму за зачувувањето на блатото се формирала и граѓанската иницијатива Охрид СОС, која сега се противи на изградба на луксузна марина во Студенчишкиот канал. Марина се гради онаму каде што имате најмалце една промена на вода во текот на 24 сати. За да се направи една промена на сегашната состојба на Студенчишки канал, се потребни некаде около 150 литри на вода да влегуваат во него. Билјани извори во лето пресушуваат, односно пресушуваат, не тече ни капка од нив. И ако се изгради марина на тој простор, односно во Студенчишки канал, ќе имаме, јас еднаш реков дека прво ќе се убие каналот, а после марината ќе се самоубиере и тоа што ќе стане едно место каде што ќе имаме само усталена и смрдена вода. Сегашната марина во Студенчишкиот канал се наоѓа веднаш до Билјанините извори на езерото, а таму работи и голем угостителски комплекс.
продолживме по источното крајбрежје, каде главно се наоѓаат изворите на езерото. Хотели и куќи за изнемување се изградени на само неколку метри од брегот, а на некои места беше оставен и градежен шут. Водниот сообраќај беше зголемен. Туристичките бродови ги правеа турите за разгледување до најодалечените места. Угостителите ги опремиле закупените делови од брегот со сета урбана опрема. Шанкови и лежалки на тесните плажи и на карпите веднаш до езерото. Платформи длабоко навлезени во водата, кои се претворени во кафулиња и во места за паркирање, брзи чамци и скутери за вода. На почетокот од летната сезона, малкумина уживаа на плажите и во езерската вода. Но во шпицот на летото, во истиот период кога долетуваат многу птици и кога ендемските риби се мрестат во плитките води, овде ќе биде бучно и преполно со луѓе. А сите отпадни води од хотелите, куките и привремените објекти, непречистени, ќе се влеваат во езерото. Иако е тоа строго забрането со закон, колекторскиот систем, изграден пред речиси 40 години, денес не е функционален. Сега се формира јавно предпријатие колекторски систем под капа на државата. Колекторски систем имаше јавното предпријатие колектор во склоп на Проакво, имаше големи долгови. Колекторскиот систем е поприлично нефункционален, имаме страшни проблеми со тоа, имаме секојдневни дефекти, имаме излевање. Меѓу најголемите површински извори на Охридско езеро се оние на Свети Наум. Водата доаѓа од Преспанско езеро, кое е повисоко за 100 метри и излегува од вировитите спили во подножието на планината Галичица. Најпрвин, водата се собира во езерце, а потоа, преку реката Црндрим, се влева во Охридско езеро. Изворите влијаат да се одржува водната рамнотежа и температурата во езерото, и тоа да се снабдува со кислород, но исто така, овде живеат повеќе ендемични видови. Близко до изворите на Карпа над езерото се наоѓа и манастирот Свети Наум Охридски, кој потекнува од 16. век. Заради убавината на природата и историското значење, ова место е популарно за многу туристи. Па двете островчиња на езерото, како и брегот на езерото, се зафатени од неколку големи кафеани, за кои постои загриженост дека можат да ги загадат изворите. Како екоактивист, како гледаш на урбанизацијата на Охридското крајбреже, на целиот процес на урбанизација? Како и секој екоактивист, нормално тоа што не се спроведува законски кај нас, е закана за регионот, закана за неговите природни вредности. Таа предлага итно да се прогласи мораториум за градење во целиот Охридски регион, за да се спречи непланската и нелегалната урбанизација. Нема никаква оцена за влијанието кумулативно на сета урбанизација во овој регион, не постои, а таа е суштински важна за да може од понатаму да произлезе план за управување со регионот, нели тоа што е незаконска градба да мора да се отстрани, и каде може да се гради. Што е тоа што ги спречува институциите за тие да реагираат и да го санкционираат ова поведение? Бизнес интереси. Импресивниот планински појас и карпите меѓу градиште и љубаништа на Охридско езеро се строго заштитени подрачја. Овие делови од езерското крајбрежје спаѓаат под Националниот парк Галичица, кој е нераскинлив дел од екосистемот на езерото. Националниот парк Галичица нема надлежност да се справи со бесправните градби на планината. Во него има околу 1000 викенд куки и околу 400 барања за легализација на диво изградени објекти. А уништувањето на Галичица директно го загрозува и Охридско езеро. Поради позицијата и геолошката структура која има Галичица, за незе е значајно што представува филтер на водите кои од сливот на Охридското езеро се вливаат во Охридското езеро. Сите активности кои ние ги реализираме на заштита на природата во паркот имаат влијание врз квалитетот на водите во Охридското езеро. Развојот на црковниот живот долж бреговите на Охридско езеро сведочи за значењето на овој регион како верски и културен центар низ вековите. Во Охридско се евидентирани над 2500 квадратни метри фрески и повеќе од 800 икони, а црквите кај Канео и на Плаошник предничат во уметничките достигнувања.
Овде се обновува и првиот словенски универзитет на Балканот. Стариот град Охрид има автентична градска архитектура, која датира од античкиот град Лихнидос. Поради ова, Охридско езеро и неговата околина УНЕСКО ги прогласи за природно и културно светско наследство во 1980 година. Проценките се дека во Охридскиот регион годишно престојуваат околу половина милион гости, па затоа мора да се најде сооднос меѓу туризмот и заштитата на природното и културното наследство. Балансот е необходен во смисла на тоа дека ако ние го искористиме просторот, тогаш не ќе можеме да го користиме во подолг временски интервал. А неговото користење во подолг временски интервал подразбира пред се почитување на еколошките системи и еколошките стандарди во нивното валоризирање како туристички ресурс. Ова зад мене е местото каде што Сатеска река се влева во Охридско езеро. Таа е една од четирите негови притоки и представува огромен загадувач. Бидејќи реката на својот пат од изворите во Дебарца до вливот Ново Место, со себе носи купишта отпад и пестициди од нивите. Реката Сатеска била пренасочена во Охридско езеро во 1962 година, за да се зголеми неговиот потенцијал за производство на хидроенергија. Но заради загадувањето, денес се бара таа да се врати на низината поранешна патека во Црндрим. Во извештај на Хидробиолошкиот завод од Охрид од 2017 година, се наведува дека големото загадување со отпадните води и земјоделските ѓубрива придонесува за забрзано старење на езерото. Не постои механизам за примена на континуирано истражување на квалитетот на водата. Тоа значи дека Хидробиолошкиот завод со документ треба да биде назначен како институција која што ќе го спроведува националниот мониторинг на сите површински води, односно ќе ја следи состојбата со квалитетот на водата, биодиверзитетот во сите површински води во Република Македонија и ќе известува, односно ќе алармира. Во недостиг на истражувања, знаење и стратегии за заштита на биодиверзитетот во Охридско езеро, некои ендемични растителни и животински видови веројатно исчезнале, а се предпоставува дека во езерото продираат инвазивни видови. Ако продолжи овој тренд на загадување на езерото, се предпоставува дека за 12 години по прв пат во Охридското езеро ќе се појават анаеробни услови. Односно, во водата ќе нема кислород. Ако немате на дното кислород, оние видови што ви се ракчиња, полжави, па вклучувајќи и риби, кои што имаат потреба од кислород, тие ќе ви изумрат. Со Охридско езеро и неговата околина управуваат две министерства за култура и за животна средина, три општини, Охрид, Струга и Дебарца, и четири институции. Заводот за заштита на спомениците во Охрид, Природно-научниот музеј во Струга, Националниот парк Галичица и Хидробиолошкиот завод во Охрид. Дополнително е формиран билатерален секретаријат меѓу Македонија и Албанија за заштита и одржлив развој на Охридско езеро. Но и покрај тоа, УНЕСКО даде 19 забелешки, според кои езерото може да го изгуби статусот на заштитено светско наследство. Од владата бараат уште време за средување на состојбата. До февруари 2020 година ќе поднесеме нов извештај до комитетот во УНЕСКО, каде што точно ќе кажеме што сме направиле, во која област, каде сме стигнале, а истовремено секој од институциите, точно со роковници, со временски рок, имаат обврски задачи да ги исполнат тоа што треба. А во меѓувреме, екоактивистите и академската заедница уште еднаш гласно предупредуваат дека часовникот за зачувување на Охридско езеро забрзано отшукува. Ако не го гледате ѓубрето така, на површина на водата, всушност натре, тоа се деградира и го загрозува целиот систем. Сите оние нелегални градби, сите овие, како да речам, диви објекти, као по крајбрежјево, платформи во езеро што ги гледаме, речи си на секој чекор. Се тоа моменти кои што негативно се одразуваат и кои што час поскоро треба да се решат. Заштитата која треба да се обезбеди под таа дезигнација, под брендот УНЕСКО, е обврска исклучива на македонската влада.
Тоа значи дека никој друг, никој од надвор не е одговорен, не е должен да го заштити ова што го имаме ние тука, но ние сме тие кои сме должни да го заштитиме, оние кои ги бираме на власт. Оноа што ние сме го имале и нашите родители го имале, нашите деца сигурно ќе го немаат ако продолжиме со овој начин на управување со езерото. Тие велат дека Охридско езеро и неговата околина може да се спасат само ако проблемот сериозно се разбере и ако постои подготвеност за справување со него.